Сурова ечеше во Звегор денеска. Сурова скарите им посакаа на пијанчани сурова, здрава и среќна Стара Нова година. Богатството од маски во свадбената поворка, белаците, зетот и невестата на пробни таблици, мајмунките и мечкарите во подвижниот театар Сурва, од рано наутро ја започнаа својата стара игра под маски. Ти се жениш, да? Да, таа година е прв пат, па ќе видиме како ќе биде. Ако убаво, ќе правиме секоја година женидба. Да, невестата ви е на табличка. Да, пробна е, пробна е. Ќе видиме, ако се покаже дека е добар, ќе ја оставиме тука, ако не, ќе ја смениме. Денеска има избор за сега. Ова е мајмунка, другото е мечка. И улога е да ги браниме сите, да не ја стурат невестата. Еротските игри и оваа година асоцираа на плодноста. Старите баби и мечкарите им помагаат на болните, а се црнат присутните и гостите за здравје. Нашата маска значи да ги нацрниме белите што не се нацрнени, да не бега ѓавол од нив. Фактички да бега ѓавол од нив. Мечката исто, мисля, залека било, кажуваа го. Залека било, ако го боли грбо селанино, ќе го налегне мечката, ќе го збори, ќе му исправи грбо, демек, и оздраве. Вековниот пагански обичај под маски се чува како живо наследство во ова делчевско село. Приказната за играта под маски и пораките за здравје и берикет траат одамнина, уште од турско време, кога селото било населено со Турци. Адатот е многу стар, преку дедовци оште, од која година се слави тој адат. Јас сам 43-та родена, пред тоа сам го запомнил кото дете. Според богатството на маски, етнолозите звегорска сурова ја нарекуваат пијанечко Вевчани. Секоја фамилија се посетува од страна на суроваскарите. Тие носат радост, тие благословуваат за берикет, за плодност во годината, како на домаќинството, така и на стоката. Цело Звегор денеска живееше со танцот на сурова. Веселата свадбарска поворка во село Звегор денеска завршува со богата трпеза, богат свадбарски ручек подготвен од кумовите. На оваа трпеза ќе се открие невестата и ќе паднат сите маски од годинешнава сурова.